Во пресрет на состанокот со премиерот по кој ќе се знае дали ќе остане или ќе ја напушти владата, Арбен Таравари тврди дека без разлика на исходот не е за одржување на предвремени избори заедно со локалните. Во подкастот на Кавга со Иван, уверува дека и при евентуален излез од владината коалиција, тоа нема да значи дека како пратеничка група ќе преминат во Европскиот фронт предводен од Ахмети, иако и натаму ја остава отворена вратата за соработка на локалните избори со ДУИ, но и со Вреди во некои општини, и покрај тоа што неговите доскорешни партнери од коалицијата се децидно против. Може, може, ја кажав тоа. Ајде. Соработка за втор круг да направиме евентуално. А за прв не? За прв круг, видете, зависи од околностите. Ако евентуално дојдеме во ситуација ние сме надвор од владата, ние ќе си бараме Чаире како партија. Ја апсолутно мислам дека не е добро да имаме двојни избори. Во овој момент сега година. Во овој момент, да. Добро. Меѓутоа, ако тоа, знаете, за двојни избори треба 61 пратеник. Тоа може да го направи само ВМРО, никој друг. Така е. Така да, сите може да имаат желби, меѓутоа само ВМРО ако каже дека имаме потреба за предвремени, тогаш нема што, одиме на тоа. Предвремени парламентарни избори заедно со локалните бараат од опозицијската ДУИ, а последниот аргумент им е дека има застој во евроинтеграциите. По овој повик одговорија од коалицијата Вреди. Вела дека ДУИ како да посакува ВМРО-ДПМНЕ да победи со над 60 пратеници. Само политички аматери не може да предвидат дека на локални заедно со предвремени парламентарни избори, ова ВМРО-ДПМНЕ во ваква кондиција со ваква слаба опозиција ќе биде апсолутен победник. ДУИ бараат предвремени парламентарни избори за да издејствуваат пржинска влада, во која министер за внатрешни ќе даде нивниот политички контролор СДСМ. Ахмети во тој период од 100 дена гледа шанса да ги уништи доказите за корупција за неговите поранешни функционери, велат од коалицијата Вреди. Од ВМРО-ДПМНЕ досега информираа дека интензивно се подготвуваат за локалните избори на есен, за кои се убедени во победа, за што вчера разговарале и на седница на Централниот комитет на партијата. Досега премиерот Мицкоски беше децидно против предвремени избори, но дали околностите ќе се променат, ќе биде познато по неговата средба со Таравари најавена за следната недела.